Признанијата и наградите на учениците од меѓуопштинските, републичките и интернационални надпревари се нашето огледало за успешната заложба од ова училиште да излегуваат генерации на млад, но квалитетно образован кадар. Едногласни се вработените во најмладото Штипско основно училиште Славејко Арсов. Се наоѓаме на добар пат за да постигнуваме уште поголеми успеси. Често пати на надпреварите освојуваме вредни награди, признанија и се надевам да ќе продолжиме и во еднина така. Наставниците не го кријат оптимизмот. Велат, само со посветена работа се добиваат позитивни резултати. Затоа и заедницата ги наградува. Ова признание за мене значи потик и за понатамошна поуспешна работа со учениците за подобро образование. Наградите за учениците се повеќе од стимул за нивната натамошна поквалитетна наобразба. Ова признание за мене значи да се посветам повеќе на училиштето и да освојувам повеќе награди. Општината не е само обсерватор за она што се случува во образованието во градот. На свој начин, таа и подпора за незино натамошно развивање. Како општина секогаш ќе се залагаме за развој на воспитно-образовниот процес, за подобрување на условите во сите училишта, за заштита на учениците, развивање на спортскиот дух, за подобрување на сите услови на инфраструктурни и кадровски потенцијали во сите училишта. Денеска е патронот на основното училиште Славајко Арсов. Основано е во 1982 година. Неколку години работело како самостојно, за потем да биде како подрачно училиште на основното училиште Димитар Влахов. Пред 6 години ја враќа самостојноста како централно основно училиште во населбата Баби, со 307 ученици од прво до 9 одделение.